Zan kakele, zan bayo vata, hop trop mumite, rip bayo vete. Zan kakele, zan bayo vata, hop trop mumite, rip bayo vete. Чи майка ю ти жила на буденица, чи майка ю ти жила на буденица с куцу магари, да ну даде Господ, магари да падни, магари да падни, майка да забави, за да си полюбя, со спади Ергени, со спади Ергени, со сваплю в черри, зон зон ганкеле, зон баювата, оп троп мумите, рибаюве. Имаме континуитет на постоење, како цивилизација, како писмена традиција, најмалку 77.000 години. Минатата година, која кажа дека имаме 40.000 години, јас е ова е од Нова Македонија, понеделник 16. март 2009 година, за која што од многумина нормално добив доста пофалби, меѓутоа се нашли и такви кои драстично реагирале на овој мој напис. Само еден цитат ќе прочитам, нема да ги замарам читателите со тоа што веќе е познато. Теоријата за така наречените индоевропски јазици ќе мора да претрпи дефинитивна историска поправка, бидејќи континуитетот на македонската јазична традиција потврдува дека најстариот јазик, тоест протојазик, бил палеолитскиот, мезолитскиот и е неолитскиот македонски јазик. Так. Во тоа време, разговорувам некаде за 40.000 години, за 15.000 години, за 14.000 години и така натаму, се до неолитот 7.000-6.000 години пред наша ера, кај што имам извонредни податоци во Синчени, во Говрле, во Сопечатите и така натаму, целата материја отишла в свет. Благодарејќи, може да се прочита од лево кон десно и може да се прочита од десно кон лево. Лево кон десно. Нели? Да. За да биде по-јасно, нели? Лака ќе ги споредам. Ова е споениот дел на зта. Значи, овдека имаме зта и почнуваме со м, со а и така натаму, се до крај можеме да прочитаме, ако е ова цела таа лигатура на името Македонија, тогаш овдека можеме да прочитаме од десно кон лево Македонија. Значи има нешто што е много интересно, е Д. Поставаме дека се друго може да биде нели погрешно. Меѓутоа, ето, Дто и Ото, кои се наоѓаат како составен дел на именката Македонија, тогаш ова е абсолютно точно, а тоа можеме да го видиме баш дел, кај што е дешифриран дешифрирано името Македонија со старост од 77.000 години. Значи, ние како македонци, што нашето име, нашата цивилизација, нашата писмена традиција има палеолитски континуитет најмалку 77.000 години. Може да кажа, прво, има најстар 77.000 години, ги наоѓаме истите атрибути на таа митологија, значи истите божества. Тоа е богот Ил и богот Ма, да. Божицата Ма. Таа ја наоѓаме во Африка, ја наоѓаме во Европа, ја наоѓаме во Азија. Врз основа на овие истражувања можеме да направиме еден заклучок дека сите во Европа или во тој така наречен индоевропски свет, Индија, Инд, Дија, поинаков Бог. Тоа би требало да е етимологијата за Индија. Значи, сите ние сме на некој си начин не само родни, туку сме браќа и сестри и нема што да делиме, туку треба со заеднички усилби да ги вложиме сите наши напори во науката, да можеме што повеќе да дознаеме за нашите предци кои ни се заеднички и кои треба да придонесат да имаме
по-голем просперитет, а не да имаме войни, да имаме уништување, да имаме карање, да имаме негирање и, да не кажем, и полоши некои зборови, нели, кои ги носи асимилацијата или обидите, снема македонската нација, македонската цивилизација, македонскиот јазик. Некој да ни забранува во 21. век ние да го користиме името. Па јас, кога би имал некоја политичка сила или нешто би бил, нели, во ова држава, би ги прекинал веднаш сите преговори после овакви едни откритија во однос на името. Не смее името Македонија никому нито да се пропушти, затоа што тоа е најстарото име на Европа. Зета Македонија, великата Зета Македонија, со писмена традиција на Македонија. Thank you.